Во тек е постапката за измена на деталниот урбанистички план за градската четврт 9 во Кочани. Се работи за просторот во населбата Драчевик, што се наоѓа меѓу улиците Февруарски поход, Ѓорче Петров, Први мај, Роза Петрова и десниот магистрален канал, а зафаќа површина од околу 16,5 хектари. Генерално намената е домување во индивидуални куќи, а се предвидени и локации за детска градинка и основно училиште, како и зелени паркови површини за спорт и рекреација. Во предложениот детален урбанистички план се вцртани околу 250 парцели кои се дел од проектот Купи куќа за млади, кој е финансиран од Министерството за транспорт и врски. До 15 јануари планот е на јавен увид. Истакнат е на огласната табла на влезот на општинската зграда и е објавен на веб страницата на општина Кочани. Со пополнување на анкетни листови, граѓаните можат да достават предлози и забелешки. Анкетните листови можат да се земат од едношалтерската канцеларија или од веб страницата на општината, или пак со електронска форма преку информативниот систем на е-урбанизам. Во прилог на анкетните листови треба да се достави копија од катастерски план и имотен лист за парцелата на која се однесува предлогот или забелешката.